опитите да ги зачутиш со пеењето, да ги смириш, никој да не каже ни збор додека пееш. Ама е опасност ако почнат деца да зборат, па да почне да се прави галама, да не можеш да довршиш песната нормално, него да те фати нервоза. Моја идеја за оваа песна е само пијано, евентуално стрингс и виолин. Јано мори, јано леле, се вали. Ќе кажам дека навистина добра долова песната. Иако мислам дека до финалето ќе ја доработи, или ќе работи на сите тие финеси кои што треба да ги долови. Публиката има неверојатен сензор. Без разлика дали се разбира во музика или не, таа осека човекот дали се занимава со нешто од вистинска побуда или од желба да докаже нешто. Финесите требало да се доработат, дали работеше на нив? Па, да, до некаде. До некаде, ќе погледнеме како тоа се случи. Мислам дека се е подготвено. Земи воздух, ќе ти треба за сето тоа, малку народни мудрости и те очекуваме на сцена, ваши. Благодарам. Ајде, ќе успех и среќа. Сакам да се женам, Стрикова. Попова ќерка со богат имот. Што велиш, да ја привенчам јас неја? Можеш и ти, да кажам јас. Ама, совет. Стрико, јас пак за момите. Вчера бев на пазар во соседното село. Видов мома како самовил. Татко и прв чорбаджија во селото. Што велиш, да се оженам со неја? Стани ти да седнам јас. Сполајци, Стрико, многу ми помогне. Истата песна, Стрико. Трета мајка, трета мома. Таа е од нашиот сокак. Татко е беден дрвар. Ако ми одобриш, би ја земал за невеста. Повели, зетко, добро ми дошол. Пред да одиш да ја побараш, те молам, објасни ми ги трите загадки. Ако ја земеш поповата ќерка, попот цел живот ќе ти се перчи и ќе те понижува. Ќе ти кажува, молчи ти, јас да кажам. Ако станеш зет на чорбаджијата, цел живот ќе те смета за голтар. Каде да седнеш на масата, ќе ти подвикне, стани, јас да седнам. Но ако ја земеш ќерката од дрварот, дедото со радост ќе ти каже, зетко, добро ми дошол. Сега се ми разјасни. Твојот умен показалец ќе ми биде патокас. Ќе соженам со ќерката на дрвар. Дами и господа, ја слушаме Јано Мори во изведба на Мики Секуловски. Уживајте! Јано мори, јано леле, се далино.
росна, јано мори, детелино. Моја росна, јано мори, детелино. Поминуваш, јано мори, заминуваш, нит ми збориш, јано мори, нит се смееш. Нит ми збориш, јано мори, нит се смееш. Ви благодарам. Мики во рацете на судиите, што имате да кажете на ово? Прекрасно беше ова, Мики. И меѓу другото, Јано мори е мојата омилена изворна македонска песна. Добро е што траеше пократко, ти можам да се расплачам на неа и тоа да биде погрешно сватено. Во секој случај, таква емоција, точност, распонот на гласот ти и гласот ти плива во оваа песна толку моќно, уживаш во неа, а и публиката уживаше. Браво, Мики, одличен беше. Мики, здраво. Најпрво сакам да ги поздравам сите велешани кои моментално се наоѓаат во Младинскиот центар и организирано го гледаат и дол. Затоа што во последниве 9 месеци ти си навистина единствениот велешки херој. Пријателе мој, си го одбрал најубавиот и најторгателниот македонски блуз, што се вика Јано мори. А мојот коментар на вечерашното пеење ќе ти го пренесам низ една од најпознатите реченици на скопските шмизли, која гласи: "Ува беше пруфи." Дефинитивно, Мики, ќе бевме многу посиромашни доколку вечерва не ве чуевме во изvedба на овие стари македонски прекрасни песни, за кои што сите тројца констатиравме едногласно дека содржат многу блуз и многу соул во себе. Токму на тоа се налепи твојот прекрасен глас и боја. Лирично, онака како лирски би сакала да кажам, поточно се внесе во оваа песна маестрално. Да не ми беше поклон розова, ќе ти ја фрлев пред нозе, но поклон ми е, ќе си ја сочувам.
И ќе ти речам вака, последен Никола Бадев, Кирил Манчевски, Наум Петревски, Тоше Проевски, кои што толку прекрасно зазвучаа во оваа песна, Мики Секуловски се надоврзува на ова друштво. Благодарам ви на вас. Земи си дрес и те очекуваат во црвената соба. Мики беше одличен на оваа сцена, заслужува да биде првиот македонски дол. Тоа го мисли публиката.